Сега заклади Бога на Тони и Тина Бошевски. Да се чичкото истината на невестата Тони Тина Бошевски. Thank you.
А се ги поканиме тетинот и тетката на Зетур Девид и Силвия Елсна. Ne çabuk bir sevdalı şovu
А сега да поканиме Фейбиан и Натали Капета да се ретимо дитетката на невестата Фейбиан и Натали Капета. Sama no tanya na
сега да ги поканиме Алекс и Елизабет Котевски. И за Вуйкото и Вуйната на Зетот Алекс е Елизабет Котевски. Thank you.
се бунката и војната на мене са. Oh.
Специално од Желба, од Кемерн и од другарите Гајда Оро и Бисер Балкански.